Деновиве ќе стартува новата интензивна градежна сезона во Велес. Компанијата Гранит е избрана за изведувач на работите. Во секој момент фирмата треба да започне со работните активности. Првиот дел од нивното учество во работата, односно асфалтирањето, биде од потегот под раскрсницата на кај Башино село према Велес, онаму кај што е најоштетен коловозот. Истовремено ја опфаќаме и левата страна према Башино село, оној спореден пат што многу го користат жителите на Башино село, да го изасфалтираме и да направиме еден цел, еден триаголник, односно едно кружно движење. Локалната самоуправа веќе го објави идејното решение за изградба на кружен тек кај Авона. Во меѓувреме, ќе се асфалтира и центарот на градот. Потоа да дојдеме во центарот на градот, да го смениме асфалтот околу кружниот тек на градот, да ја фанеме улицата Гоце Делчев, имаме уште две помали улици за асфалтирање и потоа доаѓаме горе, значи сукцесивно одиме на кружниот тек. Во меѓувреме земјините работи за кружниот тек, додека да дојде Гранит, треба да ги отпочне Евроинженеринг. Третата точка на која ќе се работи во претстојниот период е кај Превалец. На оваа локација најнапред ќе се гради потпорен зид, а потоа ќе се премине и на асфалтирање. По завршувањето на тој сегмент продолжуваме во Превалец. Левата страна после пругата на Превалец ја опфаќаме, го подготвуваме и тој терен за асфалтирање. Ќе зависи се, нели, од средствата, меѓутоа таму прво треба да наместиме потпорен зид, бидејќи се обруши малку од старата варница зидот таму, да направиме еден потпорен зид, да поставиме и чијанци од другата страна на патот, да го подготвиме теренот за асфалтирање и зависи колку ќе обезбедиме средства. Паралелно со поголемите зафати, локалната самоуправа предвидува и помали реконструкции на повеќе локации во Велес.